Вечерва екипата на Тротоар Ньюс се наоѓа во Прима Данца, но овој пат нема да танцуваме, туку ќе славиме роден ден. Станува збор за 10 години постоење на една многу интересна студентска организација, а за која организација ќе ни каже Ивана. Да, ние сме Бест, Борд на европски студенти по технологија. Значи, денеска правиме 10 години откако постоиме во Македонија, иначе интернационално постоиме од 1989 година. Во Македонија колку членови има Бест и како всушност ти дозна за оваа организација? Моментално сме 120 членови активни, а јас дознав за организацијава преку една моја другарка. Ете така, што се случува вечерва, бидејќи гледам дека има многу ретро фаци, 20-тите години Ал Капоне филм? Да, значи сакавме да направиме една многу поразлична роденденска забава. Не сакавме да биде обична клише, туку сакавме да се навратиме едноставно во 20-тите години и да го вратиме целиот стил. Инаку што работи Бест? Бест, значи, организира многу настани, почнувајќи од саем за вработување и кариера, академски курсеви, потоа организираме локални инженерски натпревари и многу културни размени.